Откако беше најавено блокирање на сите патишта што водат кон собранието, пратениците пеш се упатија кон законодавниот дом. Пред почетокот на протестот во 9 часот наутро, дел од пратениците пристигнаа пеш, а некои со велосипеди. Добар ден. Да, денес пешачевме. Колку чекори направивте? Дали имате апликација? Не мериме чекори, 2 километра. Зошто? За да одам на работа. Да. А за други делови, дали Да, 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 да. На секој агол од дворот на собранието имаше бројни полициски сили, но протестот беше мирен и немаше потреба од никаква интервенција. Денеска доаѓате пеш на работа? Да, често одам јас пешките. Благодарам. Благодарам. Sot po vini në këmbë. A është një praktikë që duhet ta ndjekni çdo ditë? Unë çdo herë vi në këmbë. Në fakt vi me taksi deri dikun, pastaj në këmbë. Добар ден, господин Ковачевски. Денес пешачивте. Дали Ја пешачам секој ден по 15 километри. Дури и еден пратеник, иако со протеза на ногата, немаше проблем да дојде пеш. Ata të cilët sot kanë dalë në rrugë kanë të drejtë plotësisht për të kërkuar një pagë më të dinjitetshme. Në fakt, ne si grup parlamentar kemi një propozim ligj në parlament për të rritë pagën minimale në 600 euro. Mendoj që sot është çdo debat tjetër është kundër dinjitetit të çdo qytetari të Republikës së Maqedonisë së Veriut, kështu që e përkrahi plotësisht, ardhja në punë është obligim i joni. Пешачивте денес? Да, пешачевме денес. Во мојот случај, јас доста пати одам и со велосипед, овој пат пешки. А пораката на ССМ која денес сака да испрати е многу моќна и сметаме дека е правилна, затоа што додека не се покачуваат минималните плати, пратениците зимаат рекордни патни трошоци. Некои од пратениците кои доаѓаат од подалеку велат дека морале да дојдат со автомобил. Me ecjen tuaj në këmbë, si e vlerësoni këtë? Ndryshe ky shembull edhe ditëve tjera. Po ne vim nga larg, kështu që ne vim nga Struga. Absolutisht. Absolutisht, po. Kanë drejtë për protestë. A do të heqni? Zotri Jaovski, jeni i vetmi që po vini me makinë. Самиот што си дојдов со кола. Зошто не ја почитувате, значи, волјата на овие што протестираат? Нема протестира, не гледам да протестира никој. Од сите парламентарни партии велат дека пешачењето е здраво, но не сите ја поддржуваат формата на протестот на Сојузот на синдикати на Македонија. Како пратеничка сметам дека премногу е навредлив атакот кон пратениците и ценам дека не се со таквиот пристап во политиката се руинира она што е суштина, а тоа е директното претставништво на граѓаните во законодавниот дом. Не е проблем зошто. Не пешачиме, со кола сме дојдени. Не е вистина, со што сме докажале дека сме лопови. Ние на достоен начин си извршуваме нашата уставни обврски. Дали се согласуваш да ви се намали платава? Јас деновиве сум искажал за тоа работа, ние треба линеарно на сите слоеви да бидат оценети платите, па за да дојдеме до платите на пратениците. Додека пратениците влегуваа во собранието од неколку споредни влезови, демонстрантите извикуваа крадци и носеа транспаренти.